Господине Туркалј, ние како и Хрватска исто така сме во предизборен период, а опозицијата вели дека има услови да се промени преговарачката рамка, која во сегашната форма предвидува уставни измени и тие да имаат одложено дејство, односно кога ќе ги затвориме поглавијата. Сте учествувале во преговарачкиот процес. Дали овие ситуации се можни во Европската Унија? Дакле, овако. Овиси, наравно, што е желја Македонија. Дали ваша политичка елита жели да Македонија уđе убрзано у Европску Унију или жели, дакле, преговарати о поново преговарачом оквиру, што значи враќати процес на почеток. Теориски све е могуче. Наравно, кад се преговара, увек треба војт рачуна да се преговара са 27 држава членица. Ви сте свјесни колико е тешко било постићи договор око отварања преговора за Македонију. Također, vjerojatno ste i svjesni koliko je truda naš predsjednik vlade uložio da uvjeri svoje kolege u Europskoj uniji da treba krenuti sa pregovorima s Makedonijom. Otvarati tu priču još jednom znači vratiti stvar na početak. Time znači možda za Makedoniju izgubiti još mnogo godina. Gospodine Turkalj, vi blagodaram za intervjuto što go dadovte za mija. Puno hvala.